Крадците малку работеле во Делчево во првото полугодие од оваа година. Полицијата регистрирала само 20 кражби, од кои 12 се квалификувани како тешки. Намалување на кривичните дела има за 78% во споредба со лани, или вкупно 46 дела се направени од 44 сторители. Најголемиот дел се од областа на општиот криминалитет. Најголемиот број пак се физички напади, но кои што се значително намалени, потоа се тепачка и учество во тепачка, карање, викање, непристојно однесување, омаловажување на властено службено лице, давање на пијанство на јавни места, лажна повикува помош или пријавува настан, предизвикување на интервенција и малтретирање на станот друг, присуство на малолетници во угостителски објекти. Граѓаните спијат мирно и не се плашат од крадци. Задоволен сум со се. Се е в ред. Се е в ред, сестро. Не се плашите? Не, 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 не. На кому сам нешто, нисам дужен, нисам направил злосторство, ништо. Не, никој не се плаша, нити ме е нешто страх. До сега добро, а сега натам ќе видиме. Но за нив е голем проблем безбедноста во сообраќајот. Они возат 50, 60. Ој кога влезе на влезе на гроза да намали на 40, на 30 да намали. Во централното градско подрачје би требало да се направат неколку измени во поглед на регулација на сообраќајот, конкретно семафорите гледаме дека последниве години често се во прекин, па еден кружен тек не би било од, не знам, некакви големи финансиски причини за нивна реализација. Проблемот со безбедноста во сообраќајот е евидентиран и во извештајот на Делчевската полиција. Во првото полугодие од годината зголемен е бројот на сообраќајни незгоди, и тоа за 136%, односно има 26 сообраќајни незгоди, со тешки последици 13, а со помала материјална штета 13, при што се повредени 30 лица.